Школата за лидерство и јавни политики Политеа свечено ги претстави дипломците од својата трета генерација. Оваа школа е еден од клучните проекти на Центарот за развој и интеграција, а истата се реализираше во периодот од 13 октомври до 4 мај во четири тематски модули во вкупно 20 сесии кои ги предводеа повеќе од 20 истакнати предавачи од јавниот и приватниот сектор. Во рамките на овие сесии учесниците имаа можност да се стекнат со практични знаења и кои што во иднина ќе им помогнат подобро да се презентираат себе си на пазарот на трудот, значи во нивниот кариерен развој, кариерен напредок. И школата во секој, значи, ова успешно школата ја започна 30 учесници, а успешно ја завршија 24. Секој од модулите во оваа школа се состои од четири сесии, преку кои учесниците во школата имаат можност да ги усовршуваат своите вештини. Би сакал да ги поканам и сите млади луѓе кои што сакаат да се најдат себе си во една креативна, инспиративна средина, да не следат и да се пријават и да учествуваат во идните генерации на Политеа. Заклучно со оваа трета генерација, низ Школата за лидерство и јавни политики Политеа имаат поминато над 100 алумни, кои во иднина ќе бидат дел од планираните активности на школата.